овој момент ќе ги упатиме сите честитки и браво за оној ревносен, лојален и доверлив пристап кој што тие го имаат всушност со секој еден од нас кога и да посетиме на некој од предавањата во планетариумот, ама пак во кој и да е момент да влеземе на веб страницата на Скопското астрономско друштво, секој пат можеме да ги доживееме заедно преку нив големите и светски откритија, конкретно кога станува збор за бескрајниот универзум. Меѓутоа, годинава, всушност или крунисувањето на 2023 година е и 25 години или пак четврт век постоење на нашето Скопско астрономско друштво. Кој ако не, синонимот мислам дека еден од главните синоними на оваа наша голема светска платформа, ќе кажам, без лажна скромност, Рада Митровиќ во нашата студија. Ти благодарам уште еднаш што ја одбележуваме со тебе година. Благодарам и на вас што не поканете да стана да го обележиме, да се подсетиме на не знам, големо патешествие што поминавме за 25 години. 98. Радан започнува приказната на Скопското астрономско друштво. Тоа е официјален почеток. Меѓутоа имавме уже години и пол две, може да кажеме, на неофицијален почеток, каде што свено неофицијално дружење со луѓето од МКЦ, и едноставно се создаде нека критична маса, почна да дојдат млади луѓе, тие гладни, немаше интернет како денеска. Се радувавме на секоја лича, на секоја гледало што ќе добиевме. И дојдовме до ваму кај што сме, да вистина, воопшто не е ова мало. Денеска во ова ера на иселување на нашите луѓе од нашата држава, која што и нас не погоди, мора да признам и тоа, особено оваа година, можам да ви кажам дека вакво нешто не постои ни во регион, а ни во околина, особено не во Европа. Вакво значено нешто и како јубилеј, како... Не може како јубилеј. Едноставно, Скопското астрономско друштво е здружение каде што пример секој што сака да се занимава со астрономија, а нема средства, а сака да види или има средства, ама не знае како да почне. Ние сме тука за тоа. Ние сме го изградиле тоа да можеме, пример, на моите пријатели кои се отидени сега во странство, барат начин како да тоа што овде кој го научиле да го применат таму, да се здружат таму, нема. Едноставно нема. Таму е некој индивидуализам, ја имам телескоп, ти имаш телескоп, ти си работиш твоја, си работа моја. И нема вакво нешто. Нема, имат планетариуми, ама тоа е се буквално, ајде кажем, полукорпоративен пристап кон тоа. Нема здружение да ти дојдеш, аха, ја сакам да се дружам со телескоп, ја сакам да научам нешто за астрономија, сакам да погледам из телескоп, не време да се дружам, сакам да погледам, не, нема. Таму имате некој аматерски пристап, чисто само да таму имате буквално и некој така позитивни индивидуалци кои е така ќе отворат телескоп негде, па ако имам месечина ќе ви покажам и па вие дојдете со мене гледате. Или има свој YouTube канал, па вие ќе ви се уклучи со камера, па вие слушате и гледате. Тоа се некои нови времења кои веројатно ќе дојдат и кај нас, не викам дека не. Се семенува па и тоа, и јас чувствувам дека и кај нас имам некои работи кои што ние треба да ги менуваме, затоа што, ви кажам, тоа ново време дојаѓа, нови луѓе дојаѓаат, кои се научени на YouTube, кои се научени на конверзација преку компјутер, а не тет-а-тет, и кои, на кои повеќе им значи да видат нешто на монитор, отколку да видат директно уживо. Може би ние така некои сајде, мора да излеземе од ова наше динозаурски пристап на... веројатно има и тоа, веројатно има и тоа, дека и ние мораме да го фатиме тој чекор кој ново време. Се надевам дека тоа се удаѓање на млади луѓе кои за жал, се помалку ги имаме порано, вака да трепнеш имавме 10 луѓе кои ќе те направиа било што. Денеска се потешко удаѓање до... Особено до младите. Кои што се главни за науката и астрономијата да, генерално? Без младоста нема ништо. Нема ништо. Ти, кај ниф иновации се, кај ниф. Мада и, мога да кажем, и моја генерација, па и така малце помали, се уште, барем кај мене, јас имам се уште жедба за ноќно небо, за телескоп. Јас оваа година имав, може би, најубавен вечер на низ телескопи, со прекрасни луѓе кои гости од Србија дојдоа. И навистина, прекрасно небо, прекрасно друштво. Беше само жал што не бевме повеќе. Тоа е најголема жал ми. Единствено, дамка на таа вечер. А иако испратена секогаш поканата од да, твоја да, Скопското астрономско друштво? Да, недоставно беше, не знам, ја че не мисля дека уште вибрирам од ноќта 14 на 15 октомври, дека се уште постоја кај мене тие вибрации. Кад год ми е нешто така, нешто не тама, некако се вратам во тоа, некако, као сима, аха, тука ми е ментално дома и таму. Сакам да те прашам, од почетозите си на
Да, да, јас сум баш. Јас сум еден од оние што. Значи толците практично на самото. Еден од тоа што ги фашки еден дел од таа критична маса. Може да не вратиш малку историски како започна идејата за основање на Скопско? Па ќе ви кажам, јас бар за мене лично се сеќавам кога една вечер бев со ќерка ми во библиотека во МКЦ и јас сум тоа мене ден денеска не ми е јасно и не знам како ми е могло да ми промакне. Јас сум завршил хемиски факултет тука сум бил 4 или 5 години на студии тука во Скопје од 84-та до 90-та фачки. 6 години скоро, 5 и пол. И јас сум бил во МКЦ со на разни концерти, на разни настани, филмови, што ти се не. МКЦ, да. Ама јас не сум знал дека постапувам така. За мене тоа и ден денеска не објаснува. Никој во МКЦ мене да ми каже дека таму постапувам така. Јас сум слушнал за планетариум од 10 години по. Значи 96-та се отвори игротека, јас со ќерка е таму. И сосема случајно? И сосема случајно гледам некои типови се врткаат со телескоп и гледаат Сатурн. И јас низ окулар со своја око го видов Сатурн. Не знам, тоа е веројатно провидение некое, буквално. Одма влегува нова крвта во мене, се менува еден човек из... Значи буквално еден човек се гаси, се пали на друг човек. Јас таа жарта имав уште ко мала, ама со телескоп беше буквално тоа газ до даске, и ајде почнем. И јас ајде го фатив едниот, го фатив другиот, ајде дечки да правиме ова, ајде сега ова да сликаме, ајде ова да правиме. И се со луѓето тогаш од МКЦ, особено Зоран Стефановски и Ванчо, беше тука Стојановски, некако почнавме, некако се создаде критична маса, дојдоа млади луѓе, стварно вистина квалитетни млади луѓе, кои исто така беа жедни, сака да направат нешто. За нас не ни беше тогаш ништо, тогаш немаше ни мобил, немаше ни интернет. У 3 сата ноќе, слушај, месечина е близко до Венера или месечина е близко до Јупитер, додиме да сликаме поред Вардар со целулоиден филм. Тоа беше нешто што денеска тешко можам да замислам да го направам тоа. Ама тогаш беше само кажи каде и кога. И го правевме тоа на вистина многу енергично, многу ова и се создаде, ви кажав, едноставно потреба, е луѓе, ова што го правиме треба да го правиме малце по-официално, да имаме по да има форма да некако. И на 10 декември 1998 едноставно го добивме тој муро печатот од држава дека сме официализирани и почна целата ова бајка отпочна, мислам, значи официјално мислам ние сме ајде да кажеме една година и пол две пред тоа имаме ние работа. Mm-hmm. Некаков Никулет се роди, меѓутоа, ајде, што велиш, формална нишка до 98. Ова е баш ова официјално се као собрание на тој ден, да тој ден сме добиле печат и така натаму. Ги знаеш првите проекти кои што ги создадавте со Скопското астрономско друштво и што беше тоа? Прво нешто што го пренесавте како платформа пред медиумите и пред народот? Пред народот не беа првите некако предавања и јавни наблюдувања имавме, да кажеме. Сетја се тогаш имаше некој настани како, пример, обично луѓе мислат дека тоа настан на планети, дека планетиве се заедно во линија, дека тоа ништо многу ретко. Не, не. Планетиве се секогаш во линија, но не се толку блиско едно до друга. Па имаше еден настан, се сеќавам, каде што беа петте планети што се гледаат со голо око, се гледа сите. И се сеќавам тогаш беше на, пазите, тоа беше значи, на третиот кат на МКЦ, а уште еден кат, значи ајде да кажем слободно на четвртиот кат, на скроз горе на таа купола. Имаше два телескопа кои се во денешни рамки тоа што ги имаме ние сега буквално играчки. А тие телескопи се уште постојат, но за жал се оштетени. Ама ги имате можеби како замислете се чекаше ред 4 ката доле. Вистина. Да, 4 ката доле се чекаше до доле. Се чекаше ред да се погледне телескоп. Сепак тоа се значи покажа се видовме желба дека онда почнавме акции на плоштад каде што аха чекајте луѓе сака да гледат и без исклучо ги до ден денешен тоа го ставивте како да, активно да, за граѓаните да, и туристите. Да. И тоа го верувате не многу ми често доаѓаат луѓе од странство. Оваа година ми беше една холанѓанка која прочитала на интернет дека тука може да види такво нешто и дошла во градот меѓу другото и заради тоа. Јас тоа таа вечер, дури не знам, не беше баш толку небо, баш нешто разно. Се гледаше колку толку. И ми пиша мејл, ми рече дека само уште неколку сати е тука и ако има желба, како си за тоа дојде, но бидам стан само заради неја отидов си отворил телескоп. Жена беше одушевен. Жена беше месечена, гледаше и као восхитувачки до нема. Да. Ми рече дека не дојде во Скопје
меѓу другото и заради специално тоа. За да, прочитала на интернет дека таму има некој човек што еве колку става значи... телескопи, да. И мене беше како вау. Мене ми се допаѓа тоа што е една унифицирана универзална платформа во светот астрономијата, меѓутоа мора да добие некоја комерцијална нишка. Затоа велам, дали се обидовте годиниве некако да се не велам дека не сте имале, вие сте имале и поврзано со образовните системи кај нас, да не заборавиме. Меѓутоа се разговарало некогаш да се воведе некако како една факултативна настава и предмет можеби во нашиот систем. Да, имаше акции, да, ама тоа веќе знаете, сепак сме ние невладина организација и аматерско дружение. Ние немаме таа сила. Тоа би требало да повеќе веројатно факултети, нешто таму, министерство за образование, а не би било. Што мислам, ја лично мислам еве дека затоа што тоа, ама, тоа е субективно мислам. Навеки. Јас што велам, површноста потикнува површност, насилството потикнува површност, ама кога ќе се целосно интегрира многу повеќе кога би се говорило за науката, но, за науката генерално, за не само за астрономија, за науката генерално, затоа што јас знам колку многу малку знаеме, особено ајде вој дел мој со астрономија, и мислам дека многу повеќе би требало да кажеме него верско образование кое просто ништо не служи само да се мразиме повеќе ни со други, веќе има докажано веќе скоро 15 години го имаме верско образование, ние се уште имаме верска омраза кај нас. Ја не гледам зашто уште трошиме времето, а нашите писа тестови се се помалку и помалку. Ние тоа функционално образование него форсираме. Ние се уште имаме некои си можеме слободно да кажам, ајде кажам средњовековни работи кои не можеме да ги збркаме. И затоа сме и тука. Едноставно дури постојат статистики дека држави кои имаат тоа граѓанско образование, кои имаат некое да кажеме нешто што е потребно на општеството за некое идно време да се образуваат, ние се уште одиме кон тоа да Попови и Оджини одлучува за нас. Да, тоа е како Меркур. Тоа, да, тоа е за жал, за жал. Тоа е ретроград Меркур стана шега веќе, да, за жал тоа е поврзано со тоа. Еве пред некој ден имав предавање во планетариум и беше една многу фина група на така млади средношколци, мислам дека беа прва или втора година од средна школа и раскажував нешто за календари, за ова зона и девојче едно од нормално праша за јас помнав тие хороскопски сега. За нив е многу трагично гледам колку сваќа дека кој ќе им кажам дека обично луѓе не се родени во тој знак дека во кој се роден. Тоа било пред 4 или 5 илјади години во Вавилон кога настанувале знаците и кога за тие 4 илјади години нешто на небо се померило така да обично луѓе се родени еден знак подосна. И баш тогаш кога го напраша, тоа беше таму некаде околу 15-20 ноември, девојчето беше родено во еден сосема знак кој не ги користат како се астролозите, тоа е како зодијски змија, да, како 13-та зодијска созвезди, кој се вика змијоносец. И он, сите луѓе што се родени, мислам дека така беше од 13-14 ноември до таму, не знам, 4-5 декември, се родени во тој знак. И тоа се луѓето кои ќе им кажеш... So she was the divergent. Да, а и она луѓе, девојчиња особено, зеќен се малце потешко го доживеа тоа. Чекайте, па сега, мој дечко баш и не е таму, знаеш, дали ме он сега сака или не. А генерално има интерес од страна на младата генерација да го посетат планетариумот и има особено тоа то, повеќе поврзано со ја мислам со особеноста на професорите кои ги носат дека луѓето дека професорите кои се така понапредни кои се помлади па знаат да го впијат можеби тоа да како... знаат дека им треба на планетариум е многу по мене важна институција за државата. Нам ни беше задолжително во годината професорот по географија да не однесе во планетариум. Дали ќе вие научите, е важно да го слушнете некои работи, да знаете пример што е разлика помеѓу сончев систем и галаксија, да знаете кои што е разлика помеѓу планета и ѕвезда. Дали вие тоа во вашиот живот? Јас еве пример вчера Просто ми беше смешно. Гледав некои работи на интернет, меѓу другото сакав да земам некој планетариум за деца. За така за нас кој ќе имаме детски курсови или дури планетариум за деца кој ќе однесам да имам да има подобра проекција на планети. И човекот што го презентираше, што си го купил тој планетариум и имаше таму некои работи слики кои он врска немаше што се. Буквално дечко не знаеше, само погоди само земја. Погоди само земја. Погоди месечина, сонце и други работи буквално ги гаѓаш. И главно ги промашуваш. Главно ги промашуваш. Знаеш што е галаксија и тако нешто. Не само не знаеш. Не знаеш што е Млечен пат. Буквално имаше слика Млечен пат од земја, слика не знаеш. Е тоа е нешто што пример, луѓето исто сум приметил моите пријатели кои ќе одат нецимо некаде на лето. На плажа, на планина. И ќе го видат Млечен пат.
буквално доаѓаат и ми раскажуваат како да виделе најубав филм. Фасцинантно нешто. Ми објаснуваат колку е он убав. А го имаме секоја вечер, можеме да го буквално секој лето излезете било каде надвор и уживајте во Млечен Паток. Имате убава камера, сликајте го. Сликајте се, имате можете да направите фантастични слики. Луѓето не знаат што е Млечен Паток. Ние сме го изгубиле тоа, како да кажеме, дружење со небосот заради тоа урбано наше живење. Тоа е некое, ајде да кажеме, таков компромис кој мораме да го направиме. Меѓутоа, тоа што живееме во град не значи дека не можеме да излеземе надвор. Сега тоа надвор не значи да отидеме во Ѓорче или во Сарај, треба да отидеме малку подалеку, ако сакате да видите Млечен Паток. Така да на луѓето ја препорачам на вашите деца отиднете, прошетете ги некош во правец на Козјак брана, таму имате многу убави како се панорамски. Навечер имате дури сега и ресторан, можете да се напиете кафе и пола сат, сат. Наместо да бидеме цело време пред паметните уреди. Да, угасете ги, да, и седнете и гледате и конектирате се. Може имате среќа да ви падне некој метеор. Именно. Навистина, навистина интересно. Така да астрономија мене ме гледал, јас сум може да така ретките и чудни луѓе кои навистина небото го смета за свој втор дом. Мислам, јас сум таму, кога сум таму, сум таму, мене ми е пријатно. Ми е телескоп поред мене, имам ноќно, имам добро друштво. Ау. Можеш часови маратонски да ги поминеш. Јас бувам, јас таат ви кажав ноќ, јас бев цело време на нозе, јако беше објективно ладно, мене не ми беше ладно. Температурно ја требаше да се смрзнам. Меѓутоа не дури јакна не облекув затоа што толку трчав, не, три телескопи имам. На овој слика и на овој гледај, на овој гледај, на овој гледај. И оно као, give me more, give me more, give me more. Дај уште, дај уште. Храна уште, храна уште. Да, да. Чини ми се да траеше и 30 сати немаше да застанам, после тоа ќе ми случае, брат. Именно 25 години четврт век од Скопското астрономско друштво споделив и радиски, споделив и телевизиски, дека практично ќе имаме прилика да уживаме во една ретроспектива на фотографии, изложба на фотографии, која што не само што ќе биде од изложбен карактер, ќе биде од продажен карактер, оние да. Што сакаат да имаат нешто од Скопското астрономско друштво. Официјално, само да ги дадеме генералиите. Вака, изложба ќе почне на 25 декември во понеделник во 19 час во кинотека на Македонија. Тоа е од Макарши Никола Карев гимназијата. Што е интересно со ова гимназија, што ова со ова изложбата, тука ќе има и секако најповеќе нови слики, ќе имаме неколку само можда 5 или 6 од старите подобрите затоа што некои од авторите што сакам да ги презентираме, кои не се повеќе во државата. Ама некако мислам дека треба да се даја и некој си омажи на тие луѓе, дека сепак они работеле нешто во тоа друштво. Но тука е, мора да го споменам и тој Сашо Панов, тој е еден професор на микробиологија, исклучителен тип. За него единствена најава која би имала било на вестерн најава, што има како дошо е тихо и ушо у легенду. Класика. На буквално дојде човек, знаете што, јас се занимавам со астрономија, пап за година ден експлодира човек. Буквално почна да прави такви фотографии што за кои ја лично мислам дека се невозможно. Се сеќавам пред две години или три која прати една фотографија која мислам дека се уште на нашиот зид на Facebook. Да, се вика Шпагети Небула, која е сликана на 950 метри од центар на град. Пасте, јас го имам мерено на Google ова Earth. Тоа е невозможно. Јас мислам, јас се потпишав некој да ми речеше дека од центар на Скопје ќе може да се слика таа маглина. Јас ќе му речам ти дечко, немаш врска со астрофотографија, ти немаш ова. Дечко успеа 950 метри од центар на град да сликаш нешто што луѓе одат не знам во најтемните места да во. Меѓутоа со своето знаење, со својата опрема, тој излече Шпагети Небула, која ќе можеме да видиме на која ќе можете да видите на изложбата. Секако таа ќе беше многу подобра да се сликаше надвор, ќе беше многу побогата, но и ово што се забележи, ја мислам дека тоа може слободно се каже светски рекорд, мислам по мене. Да, значи нешто навистина фантастично. А тој човек во главна слика од дома, од својата тераса која е блиску до центар, онок феријален дом, мислам дека тука негде блиску живее, во тој круг, значи ќе кажам тоа, ајде да кажам, тој строг центар град, веро Џамбови е на 100 метра него. Но на да, 100 метра него. Така да такви фотографии кои што тој човек прави се фантастични. И малце ми направи дури проблем затоа што тој човек затоа што кога правевме изложба некако рачунав на 6-7 слики
и доаѓам кај него, сега ше слушате ве ми... Дојде за цел архива? И као, еве, имам 33 слики, као, вот, сега треба да... Ја се ставам во позиција да ја треба него да го изберем. И онда, она, сечи, не може повише да сечам. Така да има, мислам, дека 16 фотографии има. Ови други не дека не чинат, него некои беа дупликати, или дупликат од објект, така не секој да видат. Ово е поинаков оригинал, велиш? Да, ово е... Ки има некако обосадно свечено формално некако представување на 25 години, календарски, да речеме, нешто што следниот период ќе го возможите за публиката? Мислевме оваа година да правиме, ама тоа ќе остане за друг пат, затоа што оваа година малци служба ни дојде... Ајде, кажа, не, ние сакавме, ама... Многу работи, затоа што многу луѓе ни отидоа, па многу споро некои работи моравме да ги направиме. И затоа некако моравме да кратиме некои работи. Значи, генерална идеја беше да ги најдеме фотографиите, оние првите што ни сликале на целулоид, оние првите што не се воопшто по квалитет ни споредливи со овие, ама емоционално се многу важни за душно. И да ги и нив ставиме и нив некако да ги ставиме едни поред други да видиме пример Орион Небула како сме ни била првата, па како сме раснале до сега и сите тие работи да ги наставно да ги споиме. Меѓутоа тоа не се наставно бараше премногу работа за која наставно немаме луѓе и немаме време. Така да тоа е веројатно да ќе остане да, за некој не за некој друг пат, а тоа би било многу фино затоа што да дојдете да видите, аха. Гледате ова фотографија снимена пред 20 години на целулоид. Чисто за да спомене, значи, многу вреди да се спомене, така, мојата прва фотографија на Андромеда галаксија, на 200 мм на филм. И сеќам се кога дојдовме, пошто толку бевме желени да ја видиме таа фотографија, ние дојдовме рано се бере, сега треба да идеш да спиеш, па да станеш, па да носиш тоа да се развие. Не, ние буквално како кучиња седевме испред една фотолабораторија во центар на градот. Да се отвори? Да, тука негде кај што е Дестан, мислам сега тука позади ова, како се вика, тука негде беше, у тој дел. Седевме, чекавме жена да дојде, жена во 8 сати дојде да отвори, а ние после одевме, жена рече, да, филмот у рака, ама знаете што не е загрејена машина, не е загрејена химикали, ние тоа оставихме тоа, отидовме да јадеме, ние сме тука чекаме. Пола сат тоа помина, да она да развие, и жена вика, нема ништо. Како бе нема ништо, ние цело време... Меѓутоа тоа, кога ти гледаш на филм, тоа не е ништо. Ние имавме една мрлја за која знаехме дека. И кажавме дека ти треба тоа да го направи, и жена го направи. Тоа е девојчево. Тоа беше... Таа фотографија ми е една од можда најмили, затоа што толку емоции беа кружени во неа да... Секако денеска правиме. Што е непоимливо за нова генерација, како тоа би било во тој период? Денеска се тоа инстантно. Денеска буквално скликне, гледаш сам. Мислам, ние денеска имаме Джеймс Уеб, го гледаме во живо, што се во моментот изражува. Инаку, сакав да прашам, ако би те прашал во куси неколку минути, во куси црти да кажеш, кои беа може би најголемите откритија за астрономијата 2023, освен тоа што... О, многу ги има. Има многу. Да кажеме, едно најпоследните што... Знам дека беше откриена најголемата галаксија до сега. Тоа беше едно за мене нешто што ја прочитав. Да, тоа се... Да, тоа се најголем, најдалечно што ја гледам. Меѓутоа, по мене многу беше интересно ова мисија Сајки, што ја... Психо, што ја пратија во Коштовција, еден астероид, околу кој кружи друг астероид, кој е двоен. Значи, не еден, него спојни две камчиња. Значи, како месечина има, значи имаш астероид кој е голем ниде околу 400-500 метри. Циркулира... Околу нив кружи астероид кој не е единичен, него е двоен. Два камчиња споен. И денеска тоа откриваме дека такви работи се како сосема нормални во Слънчевиот систем. Исто така гледа се спомени и напор на Илон Маск и негов SpaceX, кој навистина работи со едни големи чекори напред, иде со многу пари и со многу средства. Дали ќе успее се надејаме дека ќе успее, ако тоа успее тоа што го направи, да го направи тоа, Вселена ќе стане многу попристапна. Многу ми не го критикуваат неговиот комерцијален пристап. Па, не можете да очекувате од многу богат човек и милиардер кој е навистина иноватор за некоја работа. Тоа има и добри и лоши работи. Тешко е да измерите позитивни и негативни работи. Никој не треба слепо да го прати, но тоа што го прави добро треба да се може да спомене. Други работи околу тој бившиот Твитер, денешен Икс, тоа не би... Сите други работи што навистина не поддржувам, тоа е поддржување на некои работи обштествени кои ги тој не стално промовира.
Меѓутоа во ракетна технологија тој сепак е нешто, на крај крај троши своји пари. Мислам дека тоа е, ако му експлодира ракета, не дека него му е проблем може би да ли со приходот кој што го поседува, меѓутоа и богатството. Ма меѓутоа, ама пасте how to денес how денеска сите се возиме во авиони, нели? Тоа ги знаеме здраво. Меѓутоа еден од голем човек што ги развил бил Howard Hughes, нели, кој бил ексцентрик до крајни размери. Денеска тешко дека вие може да најдете некој си или во историја, не знам дека денес борам за Никола Тесла, за кој сите го сметрат за полубог, кој не верувам дека некој од нас би седнал да напие кафе, да отиде да го напокани. Просто ни тој не би сакал до душе, тоа е бил асоцијален тип. И женомрзац и да не кажам некои други работи кои не само да се денеска општествено тешко да вие можете да имате ангел кој ќе те, нема такво нешто. Обично се луѓе сиви, имате добри и лоши работи. Едноставно морате да видите некој добри. Фернандо Магелан. Човек кој не го оплодил светот. Загинал. И тоа загинал така што убивал домороците. Ама ние не го славиме заради тоа што убивал домороците, далеко тоа ние го судуваме за тоа и тоа не требало да го прави. Речи се да избегнат историјата. Ама сите го знаат Магелан, затоа што он еј, луѓе, ајде да видиме дали земјата кругла. Тоа била револуционарна идеја. Почнал нешто. Другиот негов резервен капетан, он, тој човек што го оплодил светот, ама тој човек, за жал, никој не го знае. Сите го знаат Магелан, затоа што неговата идеја да се оплови свет и да каже, луѓе, еве ви доказ дека земјата топка, добро, тоа што некој си ден денеска се прават на будали, тоа си е нивна приватна работа. Меѓутоа, значи пред X векови тоа некој човек имал како идеја и го направил. Затоа го славиме ние Магелан, затоа имаме и сонди кои се викат Магелан. Па имаше, нели за Джеймс Веб, дека не требаше се вика Джеймс Веб затоа што човекот го оптужи. И за него имаше да провокација имаше. Ама ако така гледаме, никој да се окренеме позади да видиме дали некој од нас има крилја позади. Именно. Да, така да. Знаеш што ќе ти заблагодарам што остануваш можеби еден од оние протежеа или стожери генерално и за астрономијата кај нас. Не го губи тоа што некогаш и го впиваме од тебе, тоа е љубавта. Тоа за тоа помешано. Не може тоа. И вистина би сакал следнава го насветувам исто како и досега утринска антела да остане баш отворена за астрономијата и Скопско астрономско друштво да ви ги пренесуваме сите активности и да ги поканиме уште еднаш 19 часот 25 декември да појдат и да уживаат во кинотека на Македонија. Четвртек постојниот. Да, навистина се убави слики треба да се видат, да, треба да се видат фотографиите. Навистина огромен труд се вложува во тоа. Мора да признам дека пред се наше задоволство, тоа е некој, ајде да кажеме, некој личен мазохизм на секој нас, во кој уживаме и сите ние, затоа што често пати ни дојдат луѓе од страна, сака да видат што правиме и онда не гледам дека не издржуваат повеќе од пола саат, 45 минути, сат време и да ги нема, знаеш. Додека ние буквално како да се храниме од тоа што ни е тешко, што да фотографија, кој ќе добиеш на крај резултат на твојот труд, кој ќе ја видиш фотографијата, се тоа покрива. Чувството на екзалтација и возбуда. И пак те дај уште, дај уште, дај уште, така да едноставно многу ми е мило што такви ликови како што е, ете кажеме и Сашо Панов и Горан Петров и Лука Пешич, што беа Мартин Стојановски, Филип Партаков. Оставија наследство некој. Да, си оставија, значи тоа се се луѓе кои и Богослав Бобицар, Богослав Кузмановски, како му е право име, тоа исто така си прави некој свој вид на астрофотографија, која е повише лендскеп фотографија, ама се прекрасни, сите го знаат у градот. Можда имам и најповеќе лајкови на негови фотографии, затоа што навистина знае да фати момент и некој си работи, така да негови фотографии се прекрасни. Има авион кој е поминал поред месечина, која е поминала поред крстот на водно, или Меѓународна селска станица. Ки има дел нешто од сега на астрофотографите? Да, се, тоа ќе може да видат или како Меѓународна селска станица поминува помеѓу кулите од Джевајер и тоа исто. Прекрасна фотографија. Ама ако знаете приказ на позадина, оу, уште повеќе. Оу, да. Уште повеќе провокација. Ти благодарам многу. Што одвои време денес за утринците, како и секој пат, Радан Митрович ве кани заедно со утринска антела, како што кажавме. Подсетувам уште еднаш, генералиите 25 декември, 19 часот, уживете во 25 години творештво и на Скопското астрономско друштво. Останете тема, продолжуваме понатаму.